Кире Лазаров. 10% талент. 20% напорна работа. И 70% вода. Пелистерка. 100% живот. Нова група македонски навивачи пристигна за последните најзначајни натпревари во групата. Збор два за тоа како патувате и што очекувате. Па дојдовме денес пред некој саат, дојдовме од Бергамо. Убаво е, прва лига, очекуваме победа над Исланд најмалку, Русија, па и Данска, зашто да не, да бидеме први у група, па да идеме за Сарагоса. Сите се спремаат за Барселона, ама ние ќе идеме за Сарагоса после изгледа. Како од татковината ги видовте првите два натпревари? Какви се коментарите, какви се вашите впечатоци за нашата репрезентација? Па, првата утакмица беше добра. И Италија игра така, 0-0, 1-0, полуфинале. Втората игравме боле, феноменално прво полувреме, на крај победа си е победа. Победа. И Инзаги кога дава гол, никој не му се чуди зашто вака, зашто така. Збор два за тоа што имавте можност да видите од градот, како ви се допаѓа Севилја, оваа температура, избегавте од македонската класична зима? Од скопските магли, избегавме од скопските магли, да, пократки сме, како што гледате, има сервеса, тамам си е све. Сервеса е било. Одлично е, малку видовме од градот, ќе имаме шанса до крај да видиме уште нешто, да, валјда. И планот е потоа, веројатно, заеднички со целата фаланга? Сарагоса, Сарагоса, Сарагоса. Идеме на Сарагоса.